Дисперзирана противпожарна единица е отворена во општина Теарци и ќе ја покрива и општина Јагуновце. Ова долго барање, според градоначалниците на општините, ќе ја зголеми безбедноста на жителите во случај на пожари. Të nderuar qytetarë, pas shumë vitesh pritje, premtimesh dhe mosrealizimesh, sot më në fund po bëjmë një hap të rëndësishëm për sigurinë, mirëqenien e të gjithë banorëve tanë. Ова е доказ дека работиме во интерес на граѓаните и дека децентрализацијата не само што е почната на хартија, ќе ја спроведуваме на дело и во други проекти кои заеднички ќе ги реализираме во наредниот период. Единицата првично ќе има ограничен број пожарникари и ќе функционира само во една смена. Në këtë mini stacion apo nënstacionin e zjarrfikësve të Tetovës, këtu në Tearcë, do ketë të punësuar tetë vetë, të cilët do jenë, për momentin do punohet një ndërrim. Derisa të shohim funksionalitetin dhe saktë përcaktojmë pastaj edhe të bëjmë 24 orë. Слична дисперзирана единица се очекува да се отвори и во општина Боговиње, додека пред една година беше отворена таква и во општина Желино.